Не само на 8 март и за роденден, жените сакаат подароци и другите денови. Но дали македонските мажи ја имаат таа навика за купување подароци? Граѓаните на овој ден најмногу размислуваат што да подарат на саканите и блиски личности. Група социолози направија анкета со цел да откријат кој е најпопуларниот подарок. На врвот на листата се најде цвеќето. Повеќе од половина од женската популација, или 70 проценти, посакуваат букет свежо цвеќе или саксија со омиленото растение, а исто толку мажи го подготвуваат токму овој подарок. На второ место се наоѓаат парфемите и парфемираните козметички средства. Омилената тоалетна вода во улога на празничен подарок ја посакуваат 26 посто од жените, а 27 проценти од мажите се подготвени да подарат парфеми. Третото место, според рейтингот на социолозите, е резервирано за накитот. Убавите украси ги посакуваат 25 посто од жените, а секој петти маж е подготвен да ги подари. Исто така, како подарок за 8 март, може да изберете чоколади, торта, бомбони. Сладок подарок би сакале да добијат 13 проценти од жените. Интересен е фактот дека постарите претставници на посилниот пол, оние со над 60 години, сметаат дека тоа би бил идеален подарок за саканата. Само 4 посто од мажите се подготвени да ја олеснат работата на жената во домот во чест на 8 март. Долна облека, апарати во домаќинството или пак декоративна козметика се најнепопуларни подароци за Денот на жената.